Позитивните искуства од воведувањето на субвенциониран градски и локален превоз во општина Кочани ги мотивира градоначалниците на истокот да креираат слични олеснувања за граѓаните, особено за пензионерите и ранливите категории. Ако во Кочани автобускиот превоз патниците ги чини само 10 денари, а другите 10 ги плаќа општината, во Виница градоначалникот Емил Дончев најавува бесплатен превоз веќе од март годинава. И градоначалникот на Македонска Каменица Дарко Митевски од 10 февруари воведува бесплатно возење за пензионерите социјално ранливите категории во пазарните денови петок, кога превозот им е непотребен на жителите од планинските населени места. За таа цел општината набави две комбиња кои паралелно ќе се користат за превоз на спортски екипи и ученици за реализација на нивните активности. Кога превозот е во прашање со соодветно барање за користење субвенциониран јавен превоз се јавија виничките пензионери. Тие прават споредба со скопските пензионери за кои сметаат дека се привилегирани со тоа што можат два пати неделно да користат бесплатен јавен превоз. Виничките пензионери сметаат дека барем еднаш неделно имаат потреба да заменат на лекар или во набавка на лекови, а билетите за јавниот превоз им се товар, особено на оние со ниски пензии кои доаѓаат од околните населени места. Некои од нив дури се лишуваат од лекарската грижа поради трошоците за превоз. На ваквото барање веднаш стигна позитивен одговор од градоначалникот Емил Дончев, кој изјави дека веќе од почетокот на март пензионерите ќе можат бесплатно да го користат јавниот превоз.